Благодарам, почитувана председателке, почитувани колеги пратеници, почитувана министерке за финансии, представници од Министерството за финансии. Ова е веќе трет ден од општата расправа по однос на буџетот за 2020 година, а и од таа насока сакам да дадам допринос, како што и претходно моите колеги дадаа во однос на дебатирањето на буџетот за 2020 година, кој што ќе продолжи и во наредниве денови, вклучително и денеска. Ова е трет буџет кој што е конструиран од оваа влада што е предводена од премиерот Зоран Заев. Па сега ќе видиме, ние мислиме и тврдиме дека нема да биде последен, сигурно за нашата држава, а 100% бидете сигурни, колега Димовски, дека ќе биде исто така предложен од премиерот Зоран Заев. Меѓутоа, во тој контекст радува фактот, ова е моја лична обсервација во тој дел, заедно со претходните овие два буџети кои што беа овде дебатирани и потрошени во финансиска смисла, и овој буџет исто така зазема тој правец кој што отсликува и развој и макроекономска стабилност, меѓутоа пред се и над се овој буџет вложува средства финансиски во човечкиот капитал. Веднаш сакам да споделам со вас дека овој предлог буџет за 2020 година во оние три столбови кои што цело време во буџетот провеуваат, а тоа се образованието, социјалата и здравството, прв пат и најмногу до сега се вложуваат средства во висина од 154 милиони денари. Тоа се развојни програми, тоа се покачување на плати и така натаму. Пред да споделам некои економски показатели во однос на буџетот, во однос на претходните два буџета, вклучително и последниот ребаланс кој што го правевме оваа година, сакам да споделам со вас некои податоци кои што овој буџет кој што сега се промовира и со кој што се дебатира, уведен сум дека ќе ги покачи тие бројки кои што до сега се многу позитивни во однос на претходните години. Сакам да споделам со вас дека долго дебатираната тема за градежна активност, поготово во делот на ниска градба, во изминатата година, кој што, да бидеме реални, се уште трае, градежната дејност забележа 4,7% покачување. Исто така, услужниот сектор има за 3% поголем раст. Исто така, индустријскиот сектор изнесува покачување генерално за 2%, додека земјоделската дејност е можеби со нависока процентуална порастување за 8,4%. Приватната потрошувачка е исто така покачана. Бруто инвестициите се за 10,4% во овие изминати 9 месеци со пресек од јануари и наредниве 9 месеци. Тоа се должи и на зголемувањето на процентот на вработувањето, односно намалувањето на процентот на невработувањето. И затоа оваа година, заедно со претходните години, може слободно да се види и во Завод за вработување и преку Завод за статистика, тоа се релевантни податоци, не е изворот. Ниту Министерство не е изворот, ниту Влада не е изворот, ниту опозиција не е изворот, ниту позиција, тоа се показатели кои што секој ќе ги види дека имаме нови вработувања во бројка од 54.000 граѓани. Сегашниот процент на невработеност е 17,5%. Во тој дел можам да заклучам дека за отприлика 890 или скоро 900 денари е покачена просечната нето плата, која што беше претходно врз основа на развојните програми и во однос на овие градежни инвестицијски активности, во однос на сите оние стопански активности, во однос на сите акцијски планови кои што беа разработувани изминатите година, па и претходната година. Во овој дел сакам да ви наведам и фактот дека радува што овие три буџета за кои што претходно кажав, дефицитот е во намалување
или да ве подсетам, првиот буџет кој што го конструираше оваа влада беше со дефицит 2,7%, вториот 2,5%, овој буџет е конструиран дефицитот да биде 2,3%. Во самите средства кои што се наведени на кој начин и за кои потреби ќе се трошат, во овој буџет се лоцирани, односно се прикажува дека оваа година, заклучно со 2021, меѓутоа ќе се задржам на оваа година, треба нашата држава да врати врз основа на претходни кредити над 44 милиарди денари долгови кои што се преземени од претходни задолжувања. Ке навлеземе, се надевам, во контрарепликите и репликите во до објаснување на тоа како и на кој начин се е задолжила државата и зошто треба да се вратат овие средства и во овој буџет и тие средства се наведени. Целиот буџет е конструиран во однос на приходите и расходите во висина од, или направо ќе почнам со приходите, се 222,3 милиарди денари, до однос на расходите се 239,7 милиарди денари. Како што реков и претходно, 2,3% е дефицитот, кој што до сега е најмал, сакам ова да го потенцирам, или во апсолутен износ во пари, тривијално кажано, тоа е 17 милиарди 385 милиони денари. Радува фактот што има тренд на покачување во скоро сите сектори, како во економијата, така во образованието, така во здравството, на покачување на платите, и затоа на почетокот на моето излагање кажав дека овој буџет има класични три столба, а тоа е здравство, образование и социјала. Меѓутоа, тука сакам да потенцирам дека оние развојни програми, инвестиции, железница, патишта и така натаму, средствата се зголемени, што значи дека на никој начин овие средства кои што се одредени за зголемување на плати, на пензии, не го стопираат развојот на оние структурни гранки во општеството кои што продуцираат ликвидност, продуцираат економија, продуцираат нови вработувања. Во тој контекст сакам прво да ги споделам со вас оние средства кои што се наменети за оној дел кој што е потребен за поврзување на општините, а тоа се патиштата, оној дел кој што е за поврзување на стопанските организации, за стопанството и така натаму. За железници се лоцирани 2 милиарди 652 илјади денари, или за десетина проценти повеќе од минатите години. Сите оние години кои што беа споредувани со претходните се исто така во поголем процент. Канализација и водоводи 446 милиарди денари. Водоводи преку КФБ банка 248 милиарди денари. Локални патишта 247 милиарди денари. Брана Отиња Штип 200 милиарди денари. Трговија или олеснување на трговија со Западен Балкан 134 милиарди денари и 104, го зборувам за генералните показатели, 104 милиарди денари за авиолиниите. Или во превод, за железницата на Коридор 8 имаме зголемување за 577 милиони денари, кои што ќе се лоцираат во изградба на делницата Билјаковци Крива Паланка и за изградбата на делницата Крива Паланка Девобај. Во сите овие сектори три фази се, каде што во првата фаза изминатите години ја зголемиме за 20% во однос на претходната година, во однос на самата изградба, и сакам тука да споделам дека во сите оние три фази за овие железници имаме покрај средствата кои се лоцирани во буџетот, имаме 68 милиона евра грант, втората фаза 60 милиона евра грант, исто така и третата фаза 60 милиона евра, зборувам грант. Во делот на санацијата за локални патишта имаме за 247 милиони денари зголемување. Зборува за изградбата на браната Отиња Штип, која што е потребна, и тоа е одлука на владата за која што јас ја поддржувам.
Изградбата на канализации се зголемени за 26 милиони денари во однос на претходниот буџет. Исто така во однос на претходниот буџет, во однос на водоводна мрежа, каде што се лоцирани Радовиш, Гостива и Кавадарци, се 15,2 милиони денари повеќе. За 129 милиони денари се зголемени дело за олеснување на трговијата со Западен Балкан, а исто така за 20 милиони денари скоро за воведувањето на ефтини авиолинии, за кои што се продолжи таа тенденција. Сега овие средства се уште така зголемени, се со цел да се поддржат оние на кои што му е многу потребно, а тоа е патување, поврзување, вклучително и за развојот на туризмот. Во делот на оние структурни покачувања, а тоа е во делот на човечкиот капитал, продолжува покачувањето на платите кое што го почнавме од 2018 година, 2019 година и тоа со зголем интензитет ќе биде направено и во 2020 година, а убеден сум дека тоа ќе биде и со наредниве години 2021-2022. Само да ве потсетам, во 2018 година оваа влада ги покачи месечните примања на сите вработени во армијата за 10%. Тоа беше во 2018 година во месец јануари. Здравствените работници добија 5%, вработените во делот на труд и социјала, односно поточно градинките, добија 5%, истите овие последниве добија покачување уште 5%, за оваа година да добијат уште 16%, вкупно е над 21% во делот на оние кои што се најмногу потребни за воспитување на децата. Во делот на образованието 2018-2015, 2018 и 2019 по 5% се покачи платата на вработените во образованието, односно наставниците, или вкупно за 2 години беа 10%, а со овој буџет од месец јануари добиваат уште 10% покачување на плата. Исто така да ве потсетам, и вработените во полицијата добија покачување на плата од 5%. Во делот на тамошното зголемување, поготово во делот на образованието, или ајде ќе почнеме во делот на здравството, оваа година, како што ви кажав дека претходно добија по 10% покачување во годините, оваа година со овој буџет се донесува, и тоа стои во буџетот, на голема радост на сите се надева, 25% покачување на плата на сите специјалисти, 15% покачување на плата од лекарите од општа пракса, 10% ќе се покачат платите на медицинските сестри и 5% на помошниот здравствен персонал. Во делот на капиталните инвестиции во здравство се лоцирани 1,5 милиарди денари, во делот на капитални инвестиции во образованието исто така се лоцирани 1,5 милиарди денари. Во делот на, така да го наречем, услови за поквалитетен живот, за развој на земјоделието, преку финансиската, односно платежна агенција, се лоцирани 7,3 милиарди денари, кои што ќе се продуцираат во земјоделието и руралниот развој, што сакам овде да објаснам дека субвенциите ќе продолжат без никакви проблематизирања да течат, тие ќе си постојат, пензиите исто така ќе си постојат, за кои што во овој буџет се покачени во апсолутна вредност за 700 денари, меѓутоа со законските одредби кои што ги направиме во собранието, каде што ќе има поравнување, тој процент на зголемување на пензии ќе биде повеќе од 700 денари, ќе се движи од 850 дури до некои пензии до 900 денари. 1,1 милиарда денари се за поддршка на равномерен регионален развој, унапредување на локална и регионална конкурентност и поддршка на ИПА фондовите. Втемелени се, покачени се деловите за финансирање во однос на одбраната, кои што наназад години, зборувам за претходните 2013-2014, секогаш беа намалуване, меѓутоа за влегувањето за кое што е повеќе од очигледно, треба да
вложиме повеќе средства не само во плати, меѓутоа и во стратешки определби во дейност на армијата. Тука се лоцирани 10 милиарди денари за Министерството за одбрана. И исто така, само во овој буџет за директна борба против аерозагадувањето се лоцирани 100 милиони денари, а во делот на оние фирми кои што на некој начин посредно или непосредно се вклучуваат во оваа проблематика, тие средства се и далеку поголеми. Во однос на оние капитални инвестиции кои што секогаш ги зборуваме, лоцирани се 23 милиарди денари, кои што мислиме дека се многу реални, за кои што ќе бидам јас лично среќен 80% од овој процент кои што, односно од оваа апсолутна бројка да ги извршиме. 5 милиарди денари, ви кажав претходно за водоводи и канализации, генерално во однос на целата железничка структура, изградба на пруги и така натаму, за кои што изминатите години видовте дека беа лоцирани многу големи средства, беа изведени поготово во делот на обновување на самата железница, исто така се зголемени средствата во оној дел. Во делот на оние средства кои што се намалени, сакам да споделам со вас две ставки во однос на трансфери и субвенции. Со овој буџет ќе споредувам со ребалансот, се намалени ставките за мебел и за автомобили, односно за 27% или во превод во апсолутна вредност 486.000 евра се намалени деловите за ова структура на стоки и услуги. И тука можеме да видиме дека овие финансиски средства кои што се вложуваат во човечкиот капитал, во објекти, во инфраструктура, бидејќи тоа само може да го донесе развојот на нашата држава. Продолжува субвенционирањето на приватните стопанственици. Добро го знаете оној закон кој што го искористија 170 компании во делот на поддршка на инвестициите. Со ребалансот на буџетот лоциравме до крајот на годината 400 милиони денари за поддршка на оние стопанственици кои што во однос на математичка прогресија ќе ги изголемат платите од 600 до 6.000 денари. За таа намена во ребалансот беа лоцирани 400 милиони денари, во овој буџет се лоцирани 40 милиони евра. Зошто? Бидејќи смета владата дека да се подаде рака на стопанството, заеднички да ги олесниме условите и на стопанствениците, а вработените да добијат поголема плата. Односно, со овие средства кои што ќе се платат придонесите, освен персоналецот кој што треба да го плати стопанственикот, во заедничка соработка со коморите се донесе одлука дека ова е мерка која што е многу потребна за развој на стопанството и зголемување на платите на вработените во овој сектор, кој што е за 4 до 5 пати поголем во однос на јавната администрација. Тука сакаме да направиме еквивалентност, бидејќи да ве потсетам дека цела јавна администрација изминатата година 2019, односно таа година уште трае, меѓутоа кажувам измината во однос на буџетот за 2020 година, за 5% беше исто така покачена платата на над 130.000 вработени во секторот на администрација. Ова се во однос на времето кое што ми е на некој начин дозволено и во контекст на коректноста од моја страна, бидејќи како што вчера разговаравме, сакам што е можно повеќе, тоа е моја лична обсервација, што е можно повеќе колеги да дадат свој допринос во однос на буџетот за 2020 година. Тука ќе прекратам, сигурен сум дека ќе има реплики и во тој контекст ви благодарам на вашето внимание, одговорите ќе ги дадеме и објаснувањето во однос на репликите и контрарепликите. Благодарам.